Почитуван северномакедонски премиер, вашата фрустрација од тоа што сте татино синче и асистентче кое ве буткале цел живот, се извадивте на говорница. Се надевав дека ќе го задржите нивото, но гледам сакате ад хоминем. Нашиот левичарски карактер е да ги презираме преварантите како вас и со селјаците да збориме селјачки, а со интелектуалците интелектуално. Кога веќе сакавте така кукавички да си извадите вашата фрустрација, се надевам не сте поднапиен во овој момент, сакам дополнително да ве прашам како со обична професорска плата стекнавте саат од 60.000 евра, колку што кошта станот во кој што јас живеам, и дали е вистина дека вашата сестра ја спремате да ја вработите како доцентка на Универзитетот Гоце Делчев на Фармацевскиот факултет? И како успеавте со ваков вичен и правичен адвокат до вас да го изгубите спорот против Левица? Јас ја разбирам вашата фрустрација од тоа што не можете како за СДС да извадите за нас дека сме имале фирми во Сингапур, во ваму, во наму, па ќе ни кажувате сега одел Апасиев на одмор во Халкидики. Да, оди на одмор во Халкидики, оти толку е, средна класа е Апасиев. Не живее Апасиев од хидроцентрали како тебе. Апасиев живее од професорска плата. И затоа, кога сакате ад хоминем да напаѓате, тогаш ќе си трпите и ад хоминем напади. Немам дополнително прашање и не сум задоволен од одговорот, затоа што реторичко е тоа прашање, вие не разбирате, да, реторичко е тоа прашање. И реторичко е тоа прашање. И затоа ништо не кажавте за ова што фактографски ви го наведов. 19 закони, 19 закони до сега, до крај на мандат ќе бидат 99, можеби ќе бидат над 100. Каде што педантно и хируршки прецизно вашата квазипатриотска бугарофилска партија го брише името Македонија без обврска од Преспанскиот договор. Без обврска од Преспанскиот договор. Немате никаква меѓународна обврска да го бришете името Република Македонија од закони за кои што не сме отпочнале преговори. Зошто тоа го правите? Тоа беше прашањето. Тоа што се обидувате малограѓански, со ад хоминем, да не напаѓате, тоа може само кај овие штапциве ваши пацови да ви носи политички поени. Народ гледа дека тоа што го кажувавте во предизборието го поплукавте за 24 сати од кога влеговте во фотеља. Ви благодарам.